Во името на Господ Исус Христос, бегај од Македонија, Сатано, и не враќај се повеќе. Во името на Господ Исус Христос, надвор од Македонија, криминал, лажење, омраза, братоубиствени војни, негирање на македонскиот народ, сатански доктрини, дрога, криминал, проституција, лажење и крадење. Татко, го повикувам името на Твојот Син Исус да дојдеш во Македонија, да ни помогнеш, да ја изгониш оваа сатанска сила. Ја враќам Македонија во Твоја собственост. Македонија е земја Исусова. Македонија му припаѓа на Исус Христос, како што македонецот го повика апостол Павле, денеска повикува Твојот Син кон Тебе, Татко, во името Исусово, дојди во Македонија и помогни ни. Не за сатаната и смртта, не за болки, болести, страдања, маги, проклеса, братоубиствени војни, крадење, лажење, дрога и криминал. Да, за љубовта Исусова. Се што е од Исус нека остане во Македонија. Се што не е од Исус да си замени, да не се враќа повеќе. Мораш да послушаш Сатано, марш од Македонија. Не одстапуваме во името на Семокниот Бог, Татко и Исус Христос. Амин. Амин. Од земјата до небесата, од Македонија до Царството Божјо. Амин.